Роден како Војдан Поп Георгиев, во 1875-та, најпознат како Чернодрински, тој се смета за основоположник на македонската драма и театар. Роден во времиња полни со премрежиња, тој прв покажал дека може и треба да се пишуваат дела на народен јазик. Единствена награда му биле громогласните аплаузи на бројната публика и надежта дека неговото дело ќе биде препознаено. Напишал 16 драмски текста, а издвојуваме само дел од нив. Дрварите, Во меаната, Македонска крвава свадба, Срешта, Духот на слободата, На Нова година, Цар Пир и други. Создал десетина аматерски, полупрофесионални и професионални театарски трупи кои изведувале дела од македонски автори на македонски народен јазик, Македонски зговор, Скрб и утеха, Македонска театрална трупа и други. Се до последната трупа која го носи името Македонски народен театар. Најчесто ја изведувал неговата Македонска крвава свадба, која не случајно станала национален символ.